Вооружен разбойник повторно нападна во Штип, мета му била продавница лоцирана на улицата Борис Кидрик или поточно на локацијата позната како Промоја во Горно Мало. Синоќа, како што информираат од полицијата, околу 20 часот и 20 минути, крадецот трчајќи влегол во продавницата. Под закана со нож дека ќе го повреди од вработениот побарел да му ги даде парите од касата. Ги земал парите насилно, а потоа како и што влегол, трчајќи побегнал од маркетот. Насилно од касата одзел околу 40.000 денари. Увид на местото на настанот е извршен од страна на екипа од полициската станица Штип и се работи на пронаоѓање на сторителот. Жителите во овој район на градот се изненадени од грабежот во централното градско подрачје. Познават се тие. Познават се кои се. Кои не се за грабеж. Тоа познав, ќе го видиш, одно ќе го познаеш. Повеќе разбойнички кражби во продавници се случија лани. Трендот продолжува и годинава. Маскирани разбойници со закани кон вработените со ножеви пиштоли заминуваат со вреден плин. Полицијата расветли неколку, но честите грабежи посочуваат дека маалските продавници се магнет за уличните краци. Во Штип беа ограбени две продавници во центарот на градот, исто толку и во населбата 8 ноември. Продавачка од проби Штип спречи грабеж, удирајќи го крадецот, на кој пиштолот му паднало од рацете, пошто тој се дал во бегство.